Продолжуваме со точка 16, извештај за спроведени активности за организација на турнир во мал фудбал 2026 година од ФК Серта. Давам збор на претставникот. Добар ден и од мене. Добар ден. Готово. Значи, добар ден и од мене. Јас како претставник од организацијата на турнирот, дојдев да ви испочитувам денеска да презентираме што се случувало и как се случувало на турнирот. Значи, од ваша страна, на последната или предпоследна веќе седница беше донесен буџет од 400.000 денара. Организацијата беше доделена на Здружение на граѓани на ФК Серта Конче. И колку-толку ние почнаваме постапка за организирање на турнирот. Во турнирот има пет организатори, четири луѓе беа ангажирани за обезбедување, лекари, мислам тоа е веќе напишано таму програмата, да не се преповтараме. На 26-ти турнирот почнаваме го петок со вкупно пријавени екипи 18. Беа екипите во четири групи по пет екипи, две беа по четири. Деновите беа адекватни до 12-ти да заврши. Судиите беа исто така ангажирани од Штип, иста судиска двојка. Средствата беа исто од вас таму, по исти средства и судиите, само има повеќе дадено, 6.000 денара, тоа беше стартно за гориво на луѓето. И да дееме. Нешто, ако има или целиот да го прераскажеме или Не. со прашања да стекуваме? Не. Дали имате прашања во однос на извештајот, може да поставите прашања. Повеќе. Во однос на извештајот, вие како, нели, ФК Серта организираше, нели, турнирот, така? И вие како претставник на ФК Серта, значи, денес пред нас имаме извештај за спроведени активности за организација на турнир во мал фудбал. Тука само ги имате изготвено, изготвил организационен одбор, наведени лица, кои се, шо се, нема потпис. Што на некој начин имате пропусна грешка. Како? А зашо пред нас нема? На тие. Добро, нели треба? Зашо да го видам? Значи, тоа треба до сега да има пред нас. Шо да го видам сега? Добро, да, советник, еве го има тука сега. Е. Ајде да почнеме сега вака, значи 18 дена. Тука на оваа точка, добро ќе беше и вие пред вас да имате, за да можете да следите. За ангажирани лица за собирање на фудбалски топки и беа исплатени по 300 денари од вечер. За по две деца од вечер, 17 пута 300, 5100 денари што ќе им бидат исплатени. Кои беа тие деца? Пошто јас, иако скоро секоја вечер бев присутен, значи не сум забележал такви деца некои. Кои беа тие? Вака сега, конкретно на твоето прашање за тие 5100 денара, таму не само деца, се таа должност ја извршуваше и самата организација. И на кој Значи, треба ли да биде такво? Значи, секоја вечер беа доделени најмалку по три-четири сендвича, дури и по три-четири палачинки на деца. Значи, сите деца беа Ама кои се тие деца? На кои ќе бидат доделени? Значи, може да е било некоја вечер едно и од твоите деца да е добијало. Шо? Па дали сендвич, дали палачинка, разбираш, во тие такво. Значи, сите, да, у таа активност ние не ангажираме лица, сета таа должност ја обавуваше самата организација, разбираш? Така се напишани. Да, да, чисто, нели, да биде флексибилно да се оправдат. Сваќаш, иначе не се тие пари ни ставени, ни пуштени, ни ставени у џеб. Чекај малку само, Иво. Извини, ама како да се оправда? Со тоа се оправдува ли, значи, биле доделени сендвичи на некое деце? Е, добро, на пример, што треба ние сега да ангажираме лично две деца да ги грајфуваме таму, ти би ли го пуштил твоето дете да збира таму патронажа да ни врши на нас на топки, сваќаш? Чекај сега, значи не прашувај цело време дали јас и моето дете. Јас, Ајде, кажи. Вие тврдите едно нешто, а говорите сосема друго нешто. Јас ве прашувам, кои биле тие две деца? Абе, тука нема две деца. Јас ти кажах организација, абе, јас ти одговарам, нема што да те дослушам. Значи, организацијата за тие 5100 денари што се по ваша таква одлука донесени, ја извршуваше самата организација. Кои одеа по топките? Значи, избираа ги сите. И тие пари, секоја вечер ти си бил присутен таму. Имаше ли деца што одеа, што земаа сендвичи? Имаше ли војчка што и се даваа? Од де да знам кои оделе по... Серхан, не, сега не се правете такво. Од де да знам јас кои, цело време, како може и вие да следите, а па не од дел од публиката да следи кои деца оделе по сендвичи или по сокови да земат. Значи, вие на извештајот, значи, прво вие што го кажувате, може ли да ме дослушате? Ај, само не се опнувај спрема мене, сваќаш ли? Значи... Биди малку потакво и бирај ги зборовите и малку погледот го скрати, сваќаш ли? Ама не сум јас, вие тука ако правите филмови, јас не сум тука дојден за филм. Абе, каков филм? Значи, ќе ве замолам да се задржиме на дневниот ред. Значи, каков филм? Повели, Серхан, биди коректен во постапувањето. Е, па, значи, на цело такво и ќе следаме и други работи. Значи, како да бидам биди коректен? Значи, еве сум коректен. Вие сте напишале за ангажирани лица за собирање фудбалски топки. Им беа исплатени по 300 денари од вечер. За по две деца од вечер. 7 пута 300. Значи, не се уште исплатени пари, сваќаш? Ама нема врска дали биле исплатени или не. Значи, вие еднаш викате дека по 300 денари ќе им бидат исплатени на самиот извештај. Абе, вие сте донеселе одлука за по 300 денара. Што не сте ангажирале право деца вие за да ги изберат топките? Зашо ние ли сме организатори? И што тога е, кој треба, што јас треба на тендер ли да ги пуштам тие деца да ги изберат топките? Што има потреба тендер? Што има потреба тендер? Ќе ве замолам да се задржиме. Значи, најверојатно се биле различни деца. Добро, ама, може, значи, ли јас да кажам? Не, градоначалник, значи, ќе ви се замолам, значи, јас тука само имам едно прашање, значи, следува други прашања. Значи, не може да одеме јас да си го дадам мојот збор, може ли да кажам јас? Ај, ќе те молам, исклучи ја така. Значи, прво ќе кажам овака. Јас сум крајно благодарен, значи, за организаторот што се нафати да го спроведе овај спортски настан, што е едини, може да кажам, и по буџет најголем, и по организација најголем. Да, точно, образложението на Маријан беше дека да не биде карикирано, едни деца се избрани, значи, како што го образложи, мислам дека е во ред, ако е така. Ангажирани се поголемиот дел, кој што, тие деца што се биле, значи, давано е тоа што е давано таму. И ќе ве молам, значи, барем ако некој има доблест и храброст да застане и да направи некој настан у општината, барем и тоа што е да не го негирам. Оти јас сега тук ќе ви кажам у моментот, вчера стигна барање кај мене за еден следен турнир, кај што луѓето се околзуваат да најдат 10 екипички, а не да најдат 22. Така да, ќе ве замолам поучтиво, ако може, барем ако има нешто конкретно, прецизно прашање, на кој начин и по која методологија се упишани 20 или 16 ангажмани, тоа е нешто поиздржано. А овака, мислам дека сега се фатите за децата, кои деца, мислам е излишно и нема потреба што повеќе да се дискутира. Повели, па, ајде, да. Благодарам. Повели, продолжи. Значи, градоначалник, јас поставувам прашање, значи, ако не се знае кои деца или различни деца биле, значи, они не може да се оправдат дека купиле им сендвичина и сокови на децата. Значи, даделе им се толку и толку пари, пошто тука пишува дека им се доделени пари, не е во сендвичи. Значи, да, било така, ќе било сендвичи. Имате веќе одговор на прашањето. Продолжи со други прашања. Не, одговор не се ни знае што е. Друго нешто. Со други прашања. За медицинско лице беше ангажирано си Само јас се извинявам, сега оти малку потакво, значи, тие 5000 денара, така лично ќе се обраќам, Серхан, не се ставени дека и се исплатени на лицето у извештајот, се ставени у сумата на средства што е платена у организацијата. А ако нешто такво, јас ќе објаснам и што се тие пари таму, сваќаш. А не дека и се дадени у пари на децата, разбираш? Него се ставени во сумата, разбираш? Само малку да разграничиме. Дали е дадено, не знам што е напишано у извештајот таму. Јас у извештајот што доставих, у извештајот што е доставено, дека тие 5100 денари од тие вечери се влезени во тие 20.000 денари, разбираш? Да. Да. А не дека се исплатени по 300 денара на деца. Сега малку да бидеме попрецизни у таквото. И па вие требало да бидете попрецизни, не ние. Ние гледаме тоа, ви кажуваме, вие сега викате сендвич, а тука читаме 300 денара. Добро, јас не знам, че оти ти викаш там така пише, јас, што е напишано е дека тие средства се фактички пренаменени во тие 20.000 денари. Сега јас не знам зашто ме питаш ти дека, ако е ставено 5100, тоа е малку техничка грешка таму. Дека се исплатени. Добро. 5100. Готово, нема дадено на деца по 300 денара, него се во средствата што е таму финализирано во извештај на крајот, од тие 20.000 денара. Да. Од целокупно уфатена сума, се разбираш? Во ред, благодарам. Сваќаш. Повели, Серкан. Одиме следно. Значи, со медицинското лице, вие што имавте, некој договор на дело ли имавте склучено? Како функциониравте? Како вршивте изборот на медицинското лице? Медицинското лице не беше преку ФК Серта, беше, нели, со договор преку општина. И вие имате за него донесено, сите, нели, советниците имате донесено одлука од 20.000 денари. Да се ангажира и да се ангажира лице соодветно на таа сума на средства. Добро, тоа се однесуваше за цел турнир, така? Така, да. А што ја фалеше, што имаше по социјалните мрежи, што ја немаше една вечер, дали ќе и биде скратено тоа? Јас мислам, дали стоеше во Јас мислам оти за таа вечер нема потреба што да и биде скратено на жената, затоа што она се најави претходно, пита дали може, имам оправдана причина, утре имам испит за полагање. Значи, за една вечер, ако не дојде лицето да и го скратиш правото, утре да не иде, да не може да положи, тоа е излично, мислам, сваќаш. А општината ли имаше склучено со медицинското лице договор? За една вечер што не дојдела женичката да и речеш, она се пита, денски пита, може ли да не дојдам? Извештајот го коментирате, меѓутоа, не, ако на последната страна, Добро, само не, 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 јас ќе прашање поставих. На последната страна на рекапитуларот. На последната страна на рекапитуларот. Значи, е убаво образложено кои се расходи од собрани средства или од ФК Серта, од организацијата, а кои се расходи од буџет на општината. Значи, тука има надоместок за озвучување од 15.000 денари од буџет на општина. Надоместок за медицински лица од 20.000 од буџет на општина. Надоместок за одржување на хигиена во собликување од буџет на општина и наградите за прво, второ, трето и четврто место. Значи, погледнете го рекапитуларот. А шом, значи, има надоместок за медицинско лице од 20.000, општината мора да има договор склучен. Значи, општината има договор склучен. Има договор, така ли? Значи, погледнете го последната страна и молам ви се, не без детали, не. Чеј, бе, како молам ви се, значи, не ми е јасно са. Добро, значи, ќе ве замолам да се сослушаме. Така ли? Добро, јас само поставих дали општината има склучен договор. И сега наместо да ми се каже дека имало договор, значи, гледа рекапитуларот, не знам, последната страна или шо. Нема потреба. Чекај, значи, фактички, организација средства за учество за собирање на фудбалски топки, храна и за девојчиња и вода за организаторите. Така ли? Значи, ова е дополнително средство надвор од тие 5100 ли? Со тие. Со тие. Сумата 5100 денари е во таа сума, да. Има и фискални доставено тука, не знам, тука се сите фискални ги донесех, разбираш. За се што е таму за малото. Имате гориво за судија, средства од учество 6000 денари. Да, бе. Тоа вкупно за целиот турнир. Да, тоа потенцирах го на почеток, кога ти, нели, вие одлуката што сте ја донеселе по 5000 денара од вечер за судиите. И сега они кога дојдеа, викат вака: „Ние знаеме оти ќе се касни со исплата на средства, чисто, викат, мора малку да не подкрепите финансиски за гориво.“ Ние разговараваме, не само, нели, од мене донесено тоа, там што беа на клупата останатите, нели, членови, што да се направи, и судиите оставиме ги они да дадат некој предлог, викат барем 4 до 6 илјадарки да доваѓаме, иначе верувајте, тешко ни. Јас можам да ги сватам, може дека е тешко. Може тај период стварно немат пари луѓето, сваќаш. А треба секој ден да става гориво, да дојде на нас да ни суде, как е тоа, как нема, да, јас тоа го е направено, сакате го одбиете, сакате не го одбивате. Важно тоа си дадено и сваќаш. Тоа ли е се, се? Не. За спроведување на ред од страна на ФК Серта беа ангажирани вкупно четири лица, за кои беа предвидени надоместок од 1000 денари од вечер. Тука, значи, истото лице овде е запишано и како судија за детска категорија. Средства од учество од 6000 денара, така ли? Значи, Да, бе, лицето за Ванчо Алексов Џовани, да. Не знам, да. Да, да. Него. Значи, да, истото лице што бил ангажиран за ред, значи и бил ангажиран за судење на, мислам, така, такмици за деца, така ли? Така. Добро. Види се, лицето таму бил си присутен, гледаш, оти од детска категорија на сите турнири, не само тука, може и требало е пред да донесувате вие такво и да се допитате, да ви кажем, оти треба, може и тука, сега, ќе те, не, Јонче ќе кажам, сега, да не се персираме многу. Он знае, ние кога сме донесувале, кога сум бил јас, дека донесувале сме одлука и, нели, по 300 денара од утакмица, како беше за детска категорија да судат. на сите турнири, судиите, у таа сума не го судат тоа. Дури ние сме едни од најевтини, че ги плаќаме нив, судиите. Ја може да стапите у контакт да видите колку се у Ињево, колку се истите судии у Рајавица моментално. И така да судиите, за судење ние одлучиме да дадеме по 300 денара на тоа лице. Минатата година не му се исплати некој паушал. На Лексо Ванчо шест илјадарки му се и малку што ги суди утакмиците за детска категорија. Нема кој, човек не се нафаќа и сега смеа. Треба двојца таму да стојат у влечки да чинуваш, а деца без судии, ако има натпревар, не е интересно. Сваќаш. Дали имате други прашања? Можам само да ве прашам. Чекај, вкупни приходи, расходи. А колку беше за средства од штанд 52.000? Тие беа платени од Три штанда по 15.000, 45, 7.000 денара е од, как се викаше? За палачинки, че од Јосто, 52.000 и 42.000 се од учество од екипите. Тие се 94.000, од кои од тие екипи има екипата на Парналија, у текот на натпреварувањето се откажа, дојде два пати, не плати. Екипата на Долни Липовик нема платено учество, и екипата на вашата екипа, што е, тие децата малите од Турчината не платија, и тие најмалите што текло. Во ред, друго прашање, дали Кажувам кои не се, разбираш, значи тие кај мене се запишани во каса прими. Со потписи и со се, разбираш. Јас ако треба секој ќе ја земам, заборавив, ќе ја донесам вака. Добро, мои прашања до сега. Тие не се платили, затоа од 18 ќе рече зашо нели не се толку парите. Благодарам. Значи тие не се платили екипи. Долни Липовик, Парналија, децата што се конче малите, нели. А средството од штандовите, значи, се плаќа према општината или према организацијата? Организацијата се тие. Тие се 52.000 денара, да, три штанда по 15.000, 45 и 7.000 од Јосето, 52.000, и 42.000 се од учество на екипи, 94.000 денара. И плус од општина Кончеш има. И тие 400.000, 494.000 целиот турнир, фактички. Благодарам. Другите, дали имате прашања? Повели. Немам некоја посебно прашање, така само да питам, околу дневници што се напишани, мислам, ваучери што се напишани, интересира ме, нели, по кој модел и како утврдено да се исплатат, на пример, ето, кај организаторот, нели, по 1500 денара од вечер, а, нели, кај другите 1000 денара. По кој модел, дали преку минимална плата или како, за да се дојде до таа сума, нели, да се исплаќаат дневниците, нели? Советник, мислам дека тој има вклучено. Мислам дека ти беше присутен на таа седница кога се донесува програмата. Нели е било? Добро. Значи, ако не сте биле, ќе ве запознавам јас. Цените се утврдени во моментот кога се, мислам, формираат програмите, оваа влева у програмата и у одлуката, и тогаш се формирани 1500 денара надомест од вечер. Да. Не е одлука на градоначалник или некој службеник, чисто да не биде. Да. Доколку нема дополнителни прашања, го ставам на гласање. Извинете, претседател, може ли само на сите советници, како што кај Ленчето има, значи да ни се достави извештај во потпишана форма? До крајот на седницата тоа да се направи. Го ставам на гласање извештај за спроведени активности за организација на турнир во мал фудбал 2026 година од ФК Серта. Кој е за? Кој е за? Шест за, против, воздржани, тројца. Благодарам за присуство. Благодарам. Благодарам и јас дека само една молба, ако може, имам право додека воа луѓе, гледајте да се исплаќа нешто, оти секој ден не сум должен јас дека термозат ме секој ден. Да. Ленче, да си земеш за обврска, значи. Да. Има ли можност утре тоа да го завршиме? Добро. Хвала, Марија. Поздрав. Кратка пауза додека да се вратат. Зашто тоа после за финансии е. Ајде, нека биде кратко.